На три дена пред истекот на рокот за кандидирање за локалните избори, партиите полека го комплетираат списокот со имиња на кандидатите. Раководството на СДСМ Викендов утврди уште неколку имиња. Одлучено е претеникот Максим Димитриевски да биде кандидат за Куманово, потврдуваат од партијата. Негов против кандидат од ВМРО-ДПМН ќе биде Зоран Ѓоргиевски. Социјалдемократите свој кандидат ќе имаат и во Липково. Новинарот Хади Османи, свој кандидат во оваа општина потврди од БЕСА, кои ќе го кандидираат Шабан Зендели. Штабот на социјалдемократите одлучи околу кандидат за Прилеп, на Маријан Ристевски од ВМРО-ДПМН, кој за себе има три мандати и доверба од партијата за уште еден, ќе му се спротистави Илија Јовановски, директор на градската болница во Прилеп. Пратеникот Сашо Поцков е фаворит на СДСМ за Гевгелија, додека Бројан Шомицевски за Крива Паланка, за Берово Дзвонко Петевски е за Виница Ивица Димитров. Од ВМРО-ДПМН досега официализираа имиња на 20-тина кандидати. Меѓу последните и актуелниот градоначалник на аеродром Ивица Коневски, кој ќе брка уште еден мандат, а поранешниот министер за транспорт Владо Мисајловски е кандидат за Ѓорче Петров. Од партијата велат дека во тек е филтрирањето и на имињата на други кандидати за останатите општини, но и она за град Скопје. Од уи за сега потврдени се само имињата на Фатмир Дехари за Кичево, Невзат Бейта за Гостивар и Висар Ганиу за Чаир. Од Алијанса за Албанците до сега официализиране само Арбен Таравари за Гостивар. Одржување на локални избори, кои ќе бидат фер и ефикосно спроведени, е очекувањето на Брисел, вели под паролката на Европската комисија. Сите се свесни дека ние јасно ставивме до знаење дека новата влада, заедно со опозицијата, треба да ги остават поделбите настрана и да работат заедно на имплементацијата на итните реформски приоритети и на договорот од Пржино, а со цел да се врати земјата на евроатланскиот интеграцијски пат. Ние ги поддржуваме реформските напори и тоа јасно ги вклучува и очекувањата кога станува збор за предстојните избори и воопшто начинот како да се напредува кога станува збор за реформите, што се многу јасно одбележани. Партиите имаат рок до четврток на полнот да ги достават листите со кандидати за градоначалници и советници.